500 деца од Скопско Шуто Оризари воопшто не се евидентирани во матичната книга на родени, додека во Куманово бројот на овие дечиња фантоми изнесува 330, покажуваат податоците на Македонската коалиција за правата на децата. Ако само од две општини во државава бројот на овие деца е повеќе од 800, колкав е официјалниот број на ниво на цела држава, прашуваат од Мејаши, кои бараат од надлежните формирање на централна база на податоци која ќе се однесува само на децата, со што, како што велат, оттаму би се знаела точна бројка колку деца се на улица, а колку се исклучени од образовниот процес. Ме кажале, најмалку 1500 деца немат извод од матична книга на родените, се деца фантоми, никој не демантира. Сме кажале, има 2000 деца постојано на крстосниците со испружени раце, а питачат, никој не демантира. Кажуваме дека 18.500 деца не се вклучени во задолжителното основно образование, да не говориме за средно образование, никој не демантира. Кажуваме дека само 9 до 15% деца да се вклучени во предучилишно образование во проценти, исто така немаме демант. Значи, кога ќе кажеме како граѓанска организација, како коалиција некои бројки, треба владата преку институциите на системот, преку Државниот завод за статистика да излезе и да каже овие податоци се веродостојни точни или да не демантира. 24 Вести не успеа да добие став од Министерството за труд и социјала дали имаат точна евиденција за децата фантоми, питачи и оние исклучени од образовниот процес. Од Македонската коалиција за детски права пак, освен централна база на податоци за овие категории деца, бараат и центри за рехабилитација и ресоцијализација на деца кои употребуваат дрога, како и воведување на сеопфатно сексуално образование во основните и средни училишта, посебно за ХИВ и СИДА, се само дел од препораките произлезени во последниот извештај за остварување на детските права.